Домашни и странски набљудувачки организации ќе го следат и овој изборен процес, вклучувајќи ја кампањата и изборниот ден. Дел од набљудувачите се веќе на терен, а првичните забелешки се дека не очекуваат валкана кампања, надвор од демократските стандарди и добрите изборни практики. До официјалниот почеток на изборната кампања има уште 20 дена. Се очекува деновиве партиите да ги затворат кандидатските листи и списоците да ги предадат во Државната изборна комисија. Како и досега, и овој изборен процес ќе го следат странски и домашни набљудувачи кои подготовките се поврзани со мониторинг на изборите кои се веќе во тек. Во државата пристигнаа и мисијата на ОПСЕ и ОДИХР за набљудување на изборите. Од Граѓанската асоцијација Мост велат дека престојната изборна кампања ќе ја следат со 30 долгорочни набљудувачи, односно регионални координатори кои ќе го следат текот на кампањата, однесувањето на институциите, начинот на кој учесниците во кампањата ќе се однесуваат, евентуален говор на омраза, инциденти и слично. Мост ќе има и постојан набљудувач во Државната изборна комисија.